колегите ме прифатија исто како ромограм направна кон нив, еднаква со нив, додека надвор од општеството многу мена не ми не верува кога ме прашуваат која ми е мојата професија. Дури имав еден таков коментар и да бе тогаш, јас сум космонаут. Јас сум Весна Петреска, првата жена пилот во Министерството за внатрешни работи. Се поистоветуваме со тоа женските да бидат стюардеси, момчињата пилоти. Меѓутоа, општеството не нуди еднакви права и можности на сите, па така, желбата која што беше во мене уште са малите нози, исто така и желбата да бидам во професија во кој секој ден е различен сам за себе. Професија која има нуди хуманитарни услуги во оглед на спасување на човечки живот и слично, беа двигателите кои ме натера да се примам за оваа работа. Сите сноѓаат некои изговори или нема доволно храброст за да ги истраат до крај и да се пријат или да успеат во нивните цели. На младите им препорачувам да бидат храбри и истрени во тоа што го сакаат, да се борат за своите цели, бидејќи општеството ни нуди еднакви можности и права и само храбрите и упорните успеваат во своите цели. Што повеќе да не ангажираат и да имаме што повеќе с часови налет, затоа што тоа за нас е најважно.